Градинките отвораат на 9 септември, но поради корона пандемијата, интересот кај родителите да ги запишат децата е мал. Во просек досега пријави има за пополнување само на 50 до 60% од капацитетите кои стојат на располагање. Конкретно, максималниот капацитет на двете градинки во Штип е по околу 600 места. Согласно сегашните протоколи, тие можат да запишат околу 350 до 400 деца, но засега интересот е многу помал. Одзивот на родителите е многу помал во однос на капацитетот што го имаме. Така што досега се пријавени само 151 дете со овие услови што ги бараат протоколите. Каква е состојбата во Македонска каменица? Конкретно во нашата градинка се пројавиле интерес 99 дечиња. Сите се згрижени, се чека, нели, само на официјален почеток на работа на градинките. Згрижени се во осум групи од 2 до 6 години, една јаслена група со шест дечиња. Во моментот нема нови барања, тоа е заклучно со 31 август 20-та година. Сѐ уште градинката има и просторни услови и можности, доколку има уште заинтересирани дечиња, тие ќе бидат згрижени. Од страна на владата веќе е испратен допис до сите локални власти во периодот што следи за градинките да обезбедат сѐ што е неопходно за нормална работа. Владата им препорачува на сите единици на локалната самоуправа, кои се основачи на јавните установи за згрижување и воспитание деца, да обезбедат дополнителен простор или адаптираат соодветен простор за потребите на градинките, доколку има потреба од тоа, како и да обезбедат потребен кадар за непречено функционирање. Соопшти владината прес-служба. Во врска со протоколите за работа на градинките, попрецизни информации ќе добиеме утре, бидејќи за утре е закажан состанок со директорките на детските градинки, така да утре ќе ги имаме сите информации во делот на начинот на одвивање на прифаќање на децата и одвивање на она што значи згрижување на децата. Протоколите налагаат во градинка да се примаат само деца чии родители не смеат да отсуствуваат од работа. Групите не смеат да имаат повеќе од 15 деца, а јаслите од шест. Имаме протоколи изготвено, согласно протоколите на Владата на Република Северна Македонија. Ние сме подготвени да почнеме согласно протоколите, имаме капацитет и можеме да работиме согласно протоколите за отварање на градинките. Идентична е состојбата во сите општини во регионот. За старт на новата воспитна сезона подготвени се сите, но интересот не е голем.